Левица има катастрофална програма и нема никаква понуда. Односно, Левица има доста интелигентни луѓе кои што изворено ги фаќаат криминалните партии, и СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ, за мене се тоа криминални партии, кои што ја утепа Македонија во секој поглед. И тие ги фаќаат нив во сите нивни намери за лажење, за крадење, дали имаат инсајдерски информации, дали има доволно интелигентни луѓе што ги предвидуваат нивните чекори и доста добро се борат против нивните криминали во собрание. Меѓутоа, јас не слушам од Левица, во ред, овие се криминалци, овие се лоши, овие се вакви или онакви. Што нудите вие? Значи, која е вашата визија, која е вашата мисија, на кој начин да се дојде до таа визија и што да правиме во следните години, кои цели треба да се постигнат? Тука е штама од страна на Левица, затоа што нивната идеологија, си кажуваат, во нивната програма стои дека тие се против НАТО, тие се против ЕУ, тие се за влез на Македонија во БРИКС, за кон Истокот, кон Русија и така натака. И тука автоматски значи дека тие се за пропаст на државата. Затоа што ако навистина се исполнат тие нивни цели, Македонија нема веќе што да бара во политиката и таа ќе престане да постои како држава. Најголемата поддршка што има Македонија за нејзиното постоење и функционирање од Америка и од Европската Унија, тие се против тоа, така што навистина е страшно да помислам дека некогаш Левица ќе освојат многу гласови и ќе дојдат како главна партија на власт. Мислам дека државата нема да ја издржи Левица.